Драги дечиња, да си дете значи среќа, да си дете значи љубов, да си дете значи радост. Епитети има безброј, но нам ни е јасно дека децата се нашето најголемо богатство, односно вие се сте нашата гордост и нашата иднина. По повод детската недела, која што го носи мотото детски права за наше детство, вам ви порачуваме. Сите вие дечиња имате истите права и сите вие треба да ја добиете необходната подршка и еднакви можности. Одговорноста за вас децата е цел на целата заедница, односно на сите нас, повозрастните. Светото станува на вас, а наша задача е да го прифатиме предизвикот и да ве научиме да ги спознаете вистинските вредности во животот и да ви дадеме сила за да можете да истраете и да успеете во овој свет. Нека правата ви бидат мотив за да успеете да станете луѓе ценети од општеството, луѓе за пример, за вистински вредности. Што е таа целата недела? Знаете ли како ја викаме целата недела? Детска недела! Браво! И што ќе направиме за крајот за детската недела? Знаете ли? Не. Вие ќе станете дел од организацијата на детската организација. Вие ќе станете денес членови на таа детска организација. Што треба да направиме за да станеме член на нешто? Знаете ли? Нешто да ветиме, да дадеме заклетва на нешто. Да ветиме. Ке ветиме ли нешто? Јас ке читам, а вие во мене ке повторувате. Договорено ли? Да. Да станеме членови на таа детска организација, треба нешто да ветиме. Ајде. Ветување. Ветување. Во овој момент. Во овој момент. Ветувам на сиот глас. Ветувам на сиот глас. Дека моите наставници, дека моите наставници, ќе ги почитувам јас. Ќе ги почитувам јас. Секоја задача ќе се обидам. Со леснотија да ја решам. Со леснотија да ја решам. Но ве молам простете. Но ве молам простете. Ако некогаш грешам. Во овој момент давам чесен татковински збор. Ке се дружам со другарчињата. Во училишниот двор. Детето има право да го искаже своето мислење. Детето може да се дружи со кого сака. Септември ќе знае да се погрижи за секое дете и безброј нови другарства да сплете. Таа сонува и од занести се насмевнува благо. Таа тогаш добива душа и поток што жубори може да го слуша. Тогаш се замислува како да е птица, како да е цвет.